Водата од хиросистемот злетувица ги намали сметките за струјано ги зголеми дефектите на водоводната мрежа во Штип. Во однос на предходните години, дефектите само во првите месеци од годината се зголемиле повеќе од двојно. Причина се старите цевки, што пукаат поради повисокиот притисок на водата. Тоа и на пеколни температури остава цели реони и населби по неколку денови без вода. Од јавното предпријатие ИСАР велат дефектите се санираат, но крпењето не е трајно решение. Мораме да направиме напори да обезбедиме средства да се замени целата примарна водоводна линија, со што повеќе проблеми со дефекти и со водоснабдување би немале. Градоначалникот на Штип вели се прават напори проблемот да се реши. Почнува со разговори со сите политички фактори да обезбеди консензус за да се искористат 1,2 милиони евра од самопридонесот. Предходен договор мора да има, бидејќи досега Штип два пати неуспешно гласаше на референдум за овие средства. Пожелно е да биде заедно со некои избори, за да се скрати трошоците кои што ќе настанат за спроведување на референдумот. Освен што се стари, висок процент од цевките си од азбест, то представува дополнителен ризик за здравјето на граѓаните. Дотрејните цевки го зголемуваат и процентот на вода што се губи низ водоводната мрежа, што е повеќе од она што го трошат домакинствата и фирмите заедно.